Журки од највисок ризик викендов се организирале во некои од прилепските кафулиња. Масовна посетеност, млади без заштитни маски и без никакво почитување на задолжителната дистанца, но и со жива гласна музика, е сликата која што овие два дена се споделува по социјалните мрежи од елитното прилепско кафуле Калипсо. Во време кога секојдневно бројот на заразените е троцифрен, а за жал и на починатите не е за занемарување, ваквите забави се повеќе од опасни, бидејќи несомнено представуваат нов потенцијален кластер за ширење на короната. Стојко Пауновски од пазарниот инспекторат во телефонскиот разговор за Алфа ни изјави дека инспекторатот бил запознат со овој случај, но бидејќи бројот на инспектори во Прилеп бил многу мал, односно биле само тројца и тоа повозрасни инспектори, била побарана помош од колегите од Битола, но додека тие стигнале, кафулето веќе било затворено. Пауновски посочи дека и покрај тоа понеделник ќе бидат поднесени соодветни пријави, а до владата веќе било доставено и барање за повторно затворање на локалите. Според Пауновски, надлежните инспектори викендов имале полни раце работа, односно за исти настани интервенирали и во Струмица, Виница и Тетово. Инаку, последните информации од Прилепскиот центар за јавно здравје се дека во Прилеп има четворица новозаразени, а бројот на активни случаи со COVID-19 изнесува 61. На болничко лекување се наоѓаат 18 пациенти. Од почетокот на пандемијата до сега се заразиле 310 прилепчани, од кои дури 21 починаа.